хуманоста и солидарноста се нешта што треба да се практикуваат секојдневно. А новогодишните празници се време кога треба да ги подсетиме сите граѓани на важноста од грижата за сите околу нас и помошта на сите оние кои им е потребна. Ние од УМС, како најголема политичка младина во Македонија, чувствуваме должност и обврска да ги искористиме сите капацитети на нашата организација за овие празници, некому да ги направиме повеселе и во новата година да влезат со насмевка. Борбата во политиката и борбата за подобрување на животот во Македонија почнуваат со приказот за тоа колку секој еден од нас е подготвен да помогне на своите сограѓани. Под мотото «Биди хуман, предизвикај насмевка» би сакал сите граѓани на Македонија во име на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН да им ја честитам новата година и божикните празници, да ги повикам да бидат хумани, да прават добри дела и гестови, како и целта на овој чин, секојдневно да предизвикаат насмевка на нечие лице.